Компанијата Euromax Resources го отвори информативниот центар за проектот за Злато Бакар, лоциран во селото Иловица, општина Босилово. Во новиот информативен центар, локалните жители и сите заинтересирани странки ќе може да добијат информации поврзани со сите аспекти на развојот на проектот. Инако проектот Иловица влезе во нова развојна фаза по подпишувањето на договорот за концесија меѓу Euromax Resources и владата на Република Македонија. This is a major opportunity. Ова е голема возможност за Македонија и за локалната област Овдека. Овој проект ќе покаже колку продуктите од рудникот ќе можат да влијат на развитокот на локалната заедница, но и на државно ниво. Сакам да истакнам дека било каков напредок и развиток во ова индустрија нема да бие без развитокот на другите индустрии и пред се на земјоделието, кој што знам дека е основен избор на екзистенција во овој регион. Резултатите од прелиминарната економска анализа за проектот Иловица потврдија дека 143 милиони тони руда со просечна содржина од злато и бакар може да се експлоатираат. Производството се преценува на 12 милиони тони руда годишно, што ќе произведува околу 4,2 тони злато и 24 000 тони бакар. Значи, проектот Иловица е во понапредна фаза. Во тек е, значи, уште една програма за истражно дупчине, која што ќе се одвива во текот на 2013 година. Така, и исто во текот на ова и наредната година планирано е да започнат активности во однос на геотехнички истражувања, хидрогеолошки истражувања и понатаму, значи, подготовка на проекти за рудничките објекти. Дозволите кои што ги има добиено проектот Иловица, сакаме да потврдиме дека е подпишен договор за концесија за експлоатација со владата на Република Македонија. Информативниот центар во селото Иловица ќе работи секој ден од 10 до 17 часот од понеделник до петок. Ова ќе биде место каде што можете сите вие, сите граѓани, сите релевантни институции да се информираат за проектот за изградба и развој на рудникот за бакар и злато во село Иловица. Освен информирањето, ние исто така ќе работиме, значи ќе се активираме заедно со релевантните институции, невладени организации, како од локално, така и од национално ниво, ќе соработуваме за заеднички интерес, за придонес на животната средина, на оваа околија, на оваа општина, како и за развој на проектот секако. Euromax Resources е канадска компанија за истражување и развој со три главни локалитети во Македонија, Бугарија и Србија. Во 2017 се очекува да профункционираат и да се експлоатираат првите количества на руда.